се доближуваме до моментот кога целиот свет ќе се врти околу најпрестижната награда Оскар. Don't move. I want to remember this moment forever. Ние им одаваме почит на филмските имиња кои ја имаат освоено златната статуетка. За извонредно филмско остварување. I feel better about myself than I ever have in my whole life. And I've learned a great deal about myself. Во нивна чест. Викенд Оскаровци